Националниот сојуз на слепи лица од Министерството за труд и социјална политика на годишно ниво добива по 17 милиони денари, а тие средства ги злоупотребува председателот Жарко Селковски, рекоа од коалицијата Менуваме, која ги застапува правата на лицата со попреченост. За злоупотребите, но и за нестручното работење на Селковски, коалицијата дознала од членови на сојузот и по спроведено истражување дошле до фрапантни сознанија. Министерката не упати дека наводно парични средства се давале во Националниот сојуз за набавка на одредени ортопедски помагала. Нажал, тоа го немаме. Потоа Националниот сојуз на слепи има две моторни возила, кои што тие двете моторни возила не се ставени во функција, не се регистрирани, туку се користат сопствени возила. Исто така, согласно активностите на Националниот сојуз на слепи, каде што се произведува, Браевите книги, и тие Браевите книги согласно Министерството за култура и владата на Македонија треба да идат преку библиотеката, каде што е законски. Нажал, преку НОК тендерот го добива несоодветна компанија, каде што сме сведоци нема книги, а парите од страна на Министерството за култура се повлечени и потрошени. Од коалицијата го обвинија Селковски и за потрошени 6 милиони денари од Спортската федерација за организирање шаховски кампови наспроти потребата да се одржуваат ориентацијски вежби, за ангажирање со договор на дело во сојузот на вработени во други институции, за отуѓување на стан во Охрид кој сојузот го добил како донација, за издавање на простории во сојузот на неговото здружение ЕСИ и за издавање за символична сума на деловните простории на сојузот на кафеаната Даре Еснаф без да биде спроведен тендер. Годинава, без поддршка на членството, Селковски спровел нелегитимен реизбор за председател, зашто е започната постапка пред Управниот суд. Бараме неотповиклива остава, оставка од господина Жарко Селковски и неговиот тим до понеделник, со мирен трансфер да предаде функцијата, да го свика собранието и на транспарентен начин да се изберат делегати и председател. А председателот на Националниот сојуз на слепи лица со демант. Апсолутно ги отфрлам како невистинити сите обвинувања од страна на коалицијата Менуваме. Во Министерството за труд и социјална политика секој месец доставуваме финансиски и наративен извештај за работењето. Наодите до кои дошле Менуваме ги доставиле до финансиската полиција, ДКСК и јавното обвинителство и очекуваат да постапат.